Одлуките на апелациониот суд со кои не се вратија патните исправи на лицата кои се политички гонети од СЈО се конформистички и не кореспондираат со реалност. Одлуките се донесени повеќе како компромис. За да не изгледа дека судот ги отфрлил само абсурдните барања на СЈО за притвори и поригорозни мерки, истиот ги отфрла и жалбите на одбраната за враќање на патните исправи, односно укинување на мерките за обезбедување. Реална опасност за бегство нема. СЈО е алатка за притисок врз ВМРО-ДПМНЕ. По потребите на СДС, сите случаи и обвиненија кои тие ги покренаа беа политички мотивирани, без основни докази и крајно неаргументирани. Случајот Транспортер е типичен пример за политички инспирирана хајка и креирање случај и таму каде што го нема. Со единствена цел давање на материјал за негативна кампања и оцрнување на ВМРО-ДПМНЕ помеѓу граѓаните, со цел политичка корист за СДС.